И покрај новогодишната кошничка со над 1200 производи со намалени цени, пресметките на ССМ покажуваат дека минималната кошничка за месец јануари е зголемена за 391 денар. Таа изнесува 63.252 денари, а зголемување се бележи во делот на храна и пијалоци, каде беа и производите со намалени цени. За месец јануари изнесува 63.252 денари, или во сооднос со вредноста на синдикалната минимална кошница за декември, која изнесуваше 62.861 денар, е зголемена, за жал, за 391 денар. Тоа што дополнително загрижува е што делот за храна и пијалоци, односно вредноста на делот за храна и за пијалоци, наместо да бележи намалување за најмалку 10 проценти, онолку проценти колку што овие несовесните трговци ветуваа дека ќе ги намалат цените за да излезат во пресрет на граѓаните за време на новогодишните и божиќните празници, бележи зголемување и тоа за 63-те основни производи кои ги пресметува ССМ во синдикалната минимална кошничка за 123 денари. За 12 месеца вредноста на синдикалната минимална кошничка во делот на храна и пијалоци е зголемена за 10,43 посто, посочуваат од ССМ. Додаваат дека инфлацијата според пресметките на кошничката е над 10 проценти. Вредноста на синдикалната минимална кошница, која пресметува ССМ, за само една година пораснала за 6.089 денари. Тоа значи зголемување од 10,65 проценти и сметаме дека инфлацијата во Македонија во никој случај не може да биде 3,5 проценти, доколку синдикалната минимална кошница покажува дека инфлацијата се движи далеку над 10 проценти, имајќи во предвид дека кошничката предвидува само најнеопходно да може едно четиричлено семејно домаќинство да го пробутка месецот. Трендафилов вели дека трговците се богатат на грбот на граѓаните и на грбот на работниците. Секоја прилика ја користат да се покачат цените на основните производи за живот кои граѓаните ги плаќаат.